Убедлива победа во првиот круг од локалните избори за ВМРО-ДПМНЕ. Партијата освои дури 20 градоначалнички места, додека СДСМ, според првичните податоци од Државната изборна комисија, во првиот круг има само девет градоначалници. Податоците на ДИК, но и оние од партиските штабови, покажуваат дека вкупно 33 општини ја добија локалната власт во првиот изборен круг. ВМРО-ДПМНЕ победи во општините Босилово, Бутел, Велес, Виница, Газибаба, Градско, Зрновци, Илинден, Јегуновце, Кавадарци, Карбинци, Кисела Вода, Могила, Неготино, Новаци, Петровец, Прилеп, Свети Николе, Сопиште и Штип. Сѐ поизвесно е дека ВМРО-ДПМНЕ по вчерашното гласање ќе ја освои и општината Аеродром, каде кандидатот Тимчо Муцунски води со 56,5% од обработени 72% од гласовите. СДСМ пак ги доби градоначалничките места во Берово, Богданци, Валандово, Делчево, Дојран, Крива Паланка, Кривогаштани, Крушево и Струмица. Демократската унија за интеграција во првиот круг ги освои општините Липково, Пласница и Сарај, а Демократската партија на Турците победи во општина Центар Жупа. Втор круг за избор на градоначалник ќе има во 46 општини, и тоа во Арачиново, Битола, Боговиње, Брвеница, Василево, Вевчани, Врапчиште, Гевгелија, Ѓорче Петров, Гостивар, Дебар, Дебарца, Демир Капија, Демирхисар, Долнени, Желино, Зелениково, општина Карпош, Кичево, Конче, Кочани, Кратово, Куманово, Волозово, Маврово и Ростуша, Македонска Каменица, Македонски Брод, Ново Село, во општина Охрид, Пехчево, Пробиштип, Радовиш, Ранковце, Ресен, Росоман, во Старо Нагоричане, Струга, Студеничани, Теарце, Тетово, Центар, Чаир, Чашка. Ќе се прегласува и во Чешиново, Облешево, Чучер Сандево и во Шуто Оризари. И за град Скопје ќе има втор изборен круг. Таму, од обработени 92% од пребројаните гласови, води Даниела Арсовска со 37,20%, наспроти 34,79% за Петре Шилегов, или 5000 гласа повеќе на контото на Арсовска. Во Советот на град Скопје пак најмногу советници според сегашните резултати ќе има партијата ВМРО-ДПМНЕ, кој добија 34% од гласовите. СДСМ 22,69%, ДУИ 12,5% и Левица 8,58%.